Можностите за инвестиции и започнување бизнис во Македонија и оваа година се презентираат пред посетителите на меѓународниот саем во Солун. Нашата земја учествува со штанд, а главен адут е извештајот на Светската банка, според кој Македонија е земја број 1 во регионот за почеток на бизнис. Посетителите на 80-тиот јубилеен саем во Солун ќе се запознаат со условите што ги нуди нашата земја, а утре и задутре презентацијата на Македонија ќе биде збогатена и со присуството на министерот Џери Наумов. Во рамките на дводневната посета на Солун тој ќе оствари три презентации низ средби. Ќе ја представи Македонија пред Трговската индустријска комора на Солун, која е втора по големина во Грција, пред Грчко-турската стопанска комора, како и пред стопанската комора од Кожани. Министерот исто така ќе оствари средби со грчки бизнисмени. Македонија по пауза од повеќе од 10 години лани за прв пат учествуваше со штанд на меѓународниот саем во Солун, но и со посета и средби на министерот Наумов. Тогаш имаше можност да оствари средби со председателот на саемот, но и со бизнисмени од Грција, Украина, Бразил и Блискиот Исток, кои беа заинтересирани за инвестирање во Македонија. Македонскиот штанд и посетата на Наумов се во организација на нашиот конзулат во Солун и конзулат Маја Апостолова. На саемот кој започна на 5 септември, а завршува на 13 септември, се очекува да има над 200.000 посетители, а учествуваат 13 земји. Освен Македонија, со свој штанд се представуваат Кипар, Ерменија, Словачка, Индонезија, Јужна Африка, Луксембург, Виетнам, Тајланд, Русија, Азербејджан, Индија и Полска. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.